Сакам да искористам оваа прилика да им се зблагодарам на сите граѓани на Република Македонија, што на денешните предвремени парламентарни избори излегоа масовно и во голем број. И покрај сите закани, притисоци и уцени, заплашувања пред и за време на изборите, како и денеска на самите избори, со масовниот одзив граѓаните спречија да се остварат црните сценарија на ДПМН, кои постојано ги измислуваа последниве 20 дена. Ниту лажните летоци на партнерот на ДПМН Бранко Јаневски, ниту сликањето со мобилни телефони, СМС пораките на функционерите во заминување, ниту обидите за бугарски воз, ниту подкупот на гласачи, а најмалку физичките напади не ги одвратија граѓаните од гласачките места. За разлика од масовниот одзив во Македонија, тоа не беше случајот со гласањето на македонските државјани во диаспората. Слободно може да констатираме дека ДПМН го злоупотреби правото на гласање на македонските државјани кои живеат во странство. Сите три пратеника од диаспората се избрани со вкупно 2.500 гласови. За разлика од изборните единици во Македонија, каде што за избор на еден пратеник во просек се потребни најмалку 8.000 гласа. Со вака спроведени избори во диаспората, груевски ДПМН ја погазија демократијата и ги понижија нашите државјани таму. Почитувани, конечниот одзив на денешните предвремени парламентарни избори укажува дека во Македонија преовладува опозицијско расположение, кое очекуваме се преслика во изборниот резултат. Досегашната пракса во Македонија, но и на секаде низ светот, покажува дека голема излезност во принцип и одговара на опозицијата. Ако отргнеме настрана процентот на излезност во шеската, во сите други изборни единици, одзивот на гласачите е поголем од оној на изборите во 2002 година. Граѓаните бараат подобра иднина и бараат промени. Но денот не е завршен. Веруваме дека сите изборни органи, другите државни институции и политичките партии, а особено они од власта, ќе работат исклучиво согласно Уставот и законите до самиот крај на изборниот процес и конечниот изборен резултат.